vaše blaženstvo, dame i gospoda, dobro večer. Nema crkva u Makedonija, što je izgradila se od Turi, od tuđa zemlja za večer. Mi smo var od daleko do večera. Mi smo pesok od nerezini reki istene. Mi od majstori, što bile nerezini deca. Mi smo pop od dojdenci, prekugorci i prekumorci. Sve što je pravilo, od Demente do Česnijog krsta Kubeko, sve je makedonsko. I zato ne navedujete nijeden obravoten kamen što će sretnete na makedonska zemlja. Oti ne znajete da li ne bi udel na nekoj crkvi. Da li neće biti deli, nema te srca. I ne smrnavajte ploča kamena što će sretnete na makedonska zemlja. Oti nikoga što se znaje da li vremila pokrivalo na grobu, da li neće biti pokrivalo na grobu. A ki večer, jedni i drugi i treti, neka makedonske crkvi ne bile makedonske. Neka se izgradili i obnoveni za vremena tije hrani i zajedni na jedni, drugi dne ili treći dne. Vistinata među barbasi, site tije crkvi i manastiri se izgradili po vremenu na večni osvijus među makedonske od narod i gospod naš. Isus Hristos, Bea, kraljevite, Bea, carevite, i potala si se povlekla u jedinstveno to mesto što ih prilega, koji stojite na milite narod. No, makedonski od narod nikad ne se povleče, nitu će se povleče, to i ostana i ostavila tuka. Od tuka samo nebo može da se veseli. Vaši visoki preosveštenstva, vaše ekscelencije, učitelji prisutni, pozdravljeni do Gospoda. Judejците сакале знаци, елените бараме мудрост, ние пак во Македонија сме го прифатиле Христа смртиот како Божја сила и премудрост. Сме поверувале во Христа воскреснатиот, не барајќи други знаци и други сведоштва од оние што ни се дадени, еве како пророштвото на Јона. Така Македонија преку евангелската проповед Павлова, преку мисијата Кирил-Методијева и дејността Климентова и Јаубова застанала и останала под знакот на крстот. И така сме постанали крст и земјата и народ. И редко која земја и кој народ, така видливо стојат заедно или седно со она што значи и вера, и црква, и живот, и вечност. Па каде, како кај нас, и слободата, и робството, и радоста, и тагата се мерат со мерката на проживањето и љубовта со Христа. Еве и содржината на поводот што не собра, ето кому потврда на тоа. Колку Македонија и сите ние и го носиме и живееме со символот на верата, со знакот на црквата, со оној со кој што сме, со Христа Господа, за кого во ова наша земја, на секој чекор, говорат и времињата минати и сегашни, говори просторот со светоста на карпите и градбите, со сакралноста на творбите и ракотворбите. Македонија е сета под знакот и под символот на Христа, која е полнота на времето и исполнување на сите надежи
кое вечно очекување на сите. Им благодариме на сите што помогна преку ова вечерашно презентирање и на овој начин да го вековечиме и видиме символот на Македонија и Македонија како символ. Ти благодарам. Мама, прв уште едно сделче млеко. Доста ти беше. Нека остане за мај стој. Мамо, прв уште едно јабло. Доста ти беше. Нека остане за мај стој. Жене, уште едно пагурче ракија. Доста ти беше. Нека има за мајсторин. Жено, уште една битка од мазникот. Доста ти беше. Нека има за мајсторите. А мајсторите црква зида. Нашите цркви набилум се од камења. И набилум од малтер меѓу камењата. Нашите цркви од залаци леп се изидани. Од суви корки леп, од гладни усти подарени, од прескокнати ручеци, од прескокнати чаши вино и бедренца млеко. Нашите цркви се изградени од сето она што го одвоило од своите усти народ. Гладен беше за себе, но за Бога имаше. Жеден беше за себе, но за Бога имаше. Беден беше за себе, но за Бога имаше. И преку гладот бевме најадени, преку жедта бевме напиени, а преку сиромаштијата бевме богати. Оди, Господи, не поучи, не е богат оној што има, туку оној што дава. Си ги продадохме капите. Оние со кои од Великден на Великден се дотримавме. И резените кошели на жените ги продадохме, кои само два пати во животот ги опекуваат. Кога се нерести и кога затворек очи затвораат. И русите коси на девојките ги продадохме, дури и црнилото на вдовиците, само за да купиме керами, за црквите и манастирите. Долго беше на некој вид да го заводиме крстот на нашите страни. И тој вид веднаш да се престои во црк. Долго беше и с некоја гора да го провлечеме крстот на нашите надежи. И таа гора веднаш да затвега на манаси. Долго беше на некоје цвете од полено широко да светаме белите и крстовито да ги рашели крилјата. И тоа свеќе, веднаш, на гроб да заличи. Во воздух да се ваше, во воздух ќе ги изградеме црквите и манастирите, од гулав, цветови и пеперутки, гулав до гулав, во лев место ќе беа зидовите, од светови и прозорците, дверите и подлогата на крстите, а пеперутките ќе беа керамите. Станеше петпари животот. Ние со тие петпари животот цркви градевме. Тоа беа нашите бели пари за црн денот. Аквадуктите се скапи градни за да минува водата. Мостовите се чесни градни за да минуваат луѓето. Но црквите се свети гради, за да остане народ. Ваше блаженство, ваши високи преосвещенства,
църквата и на уметничкият израз. Под овој свещен свод вечерва имаме особено задоволство да ја промовираме една од четирите епизоди од амбициозната телевизијска серија Символи, подготвена од авторството на господијата Жорица Костовска. Замислена како спектар што преку Символи ќе ги осветли кардиналните пунктови на цивилизацијскиот развиток на Македонија. Серијата преку звук, слики и ликови го последува сушност континуитетот на културната историја на нашиот народ на овие простори. Така празнена, серијата се представува како вонредно драгоцен принос кон самозапознавањето на нашиот современик, но и како можност за пошироко рефлектирање на вистината за нас во светот. Вечерашната епизода «Христијански символи» ја елаборира субтилната символика на христијанската црква, видена из историски ракурс на спомениците од македонската земја во контекст на општиот цивилизацијски континуитет. Епизодата почнува со артефактите од античка предхристијанска Македонија, но вниманието го задржува на мисијата на апостол Павел и првите христијански општини на Македонија, што ја запенелуваа и христијанската историја на денешна Европа и нејзиниот континуитет се до современата Македонска православна црква. Филмо дава нагледна можност да се согледа природниот континуитет на црковно-духовниот живот на македонскиот народ и полната безсмисленост на негови духовно-политички центри да го регира и да го спрежува кој природен историски субјективитет. Во оваа епизода, што наскоро ќе да видиме, од телесеријата, како централни христијански символи, уверливо се представуваа крстот и иконата, заедно со триаголникот како символ на Светите Тројца, во еден културно-историски континуитет на почвата во Македонија. Тоа е православната вера на македонецот, што го сачувала ни стешките премрежиња на историјата, верата, што станува суштествен фактор и во нашето современје. Голема благодарност кон реализаторите на овој проект за чувството за верата во нашата вистина, за надежта дека и во денешните конвулзивни времења ќе тржествува љубовта кон правдата на татковината. Нека е честита и благословена ова прва епизода од телесеријата. Кои водеа 9 вековна војна и ги венчаваме во нашите цркви
ušte glavi se žene ja za večnost. Vlaze si ti zemljo, što te povela krunisan narod. Gospodi, daj mi i pridaj mi, usto ti i uiljaj mi, na njegovo veličestvo, makedonski od narod. Nema me ni bolja, ni predmete u ribave ljudi na tobi. Nije već me zapatili s ogradenje crkvi, po svoja tata tkovina, rezidenciji za naše vladari, koji go osvojila nebodu, sveti Klimen Dobrinski, sveti Nalu Dobrinski, sveti Prokor Činski, sveti Jovaki Mosokovski, sveti Gavrun Lestovski, sveti Đorđija Kratovski, sveti Nektarija Vidovski, sveta Zlata Medljevska. Od ovu mala zemlja, a toku osvojeno nebo, ne poznava ni istorijata zemljata, ni istorijata na nebo. Duri, i koga bi rešio Gospod da ga presozdade svetom, može bi nekoj more izlušiti, može bi nekoj cel kontinent, no Makedonija pak će ja postati tuka na ova mesto i s ovoj narod. Оти направи повеќе од колку што им беше дадено. Оти претрпе повеќе од колку што можеш да поднесе. Оти е еден од подписите на договорот меѓу небото и земјата. Господи, нека се свети името Твое што не додржа на Твојот пат, за да не ги заборавиме патиштата наша. Господи, нека биде војата Твоја, како на небото, така во Македонија. Амин. Тајната царева добро е да се чува, а делата Божји славна ли да се објавуваат. Рекол ангел Рафаел, а забележал свети Софроније. Добра ви господова вечер на света Софија, нада, вера, љубов. Очовечувањето на човекот, неговото враќање кон Бога, во природната му совршена состојба, ќе биде најдолгиот процес во историјата на човештвото. Оттаму, од оваа перспектива, гледано, овој проект не е случаен. Тргнува од максимата «Сите го градат светот», но кога секој би се градал себе си, по Божите заповеди, светот би бил многу подобар. Ете, од таа мисла се започна. Символи се зачнаа од огромната љубов кон Македонија, а финишира со бесконечната љубов кон Бога, која опфаќа и љубовта на трговината, но и кон се што Бог створил, од зловарчињата до звездите на земјата луѓето и до звездената вселена. Се што треба да правиме е да го љубиме Бога. Ако го љубиме Христа по неговата полнота, онака како тој нас не љуби, знаеме, тогаш нашата љубов станува дел од неговиот абсолут. Димензијата за абсолутот за премо вечноста е негова, а не наша. Оттаму, колку год да се и се многу значени, што не вредат сите знаење, науки, емпиризмот, гностицизмот, екзистенцијализмот и сите други, ако не сме го сториле невредното за себе, не сме ја спасле душата своја. Преку исповедта, причеста и присоединувањето со Бога, чинејќи за Бога, ние најмногу чиниме за себе си. Може би и не е вистинско прашање дали ние доволно го сакаме Бог, но дали ние доволно се сакаме себе си. Бог секогаш не љуби, ако и ние го љубиме Него. Ете апсолутна љубов, кон која очајно сите тежнееме да излеземе од своето несовршено и миливо битие во совршено и вечно. Па добро, каде е Бог? Не искушувал
И радостта не гледаме, не очувствуваме дека ја имаме. И љубовта не гледаме, но не можеме да живееме без неа. Така и Бог го има и ни говори преку чувствата во нашето срце. Што поголем мир во срцето, тоа сме повеќе со него. А други пак те прашаат, зошто толку злодела, а Бога го нема? Свети Софроније преку своите молитви не открива и оваа тајна. Бог ни дава да сме слободни во својот избор, а човекот е тој што го злоупотребува или не дарот на својата слобода. Бог не суди кога ние сакаме, туку само еднаш и прашањето на судот за доброто и злото се решава по негова мерка и не на земјата. Како да се запознаеме себе си, ако не го запознаеме оние кои не создал? Зошто? Љубовта се нашите дела. Оттаму и потребата за наоѓање на институционални рамки за незино оживотворување. Секако, медиумите тука, како главни креатори и генератори на духовниот и ментален свод на народот, мораат да ја играат својата историска духовна мисија на овој план. Например, започетот преку креирање на редакции за верски прашања, кои ни емпириските примери ќе говорат за животот по принципите Божји. Со таа духовна искра, медиумите по духовен повод, ти можеле барем еден викенд месечно да работат по Божите принципи, со програма без насилие, без блуд, без лоши зборови. Треба да се вратиме на почетокот. Природната не е состојба кога адреналинот не ни е покачен, а не обратно. Дајте да не залажуваат и да не знаеме, чувствуваме што ни е природна хармонија на телото и душата, која и текако влие, на која и текако влие аудиовизуелниот момент, која ли одговорност и со огромна геометриска прогресија кај луѓето го шири чувството на ништожност или чувството на човечка и небесна димензија и достоинство. Тоа би бил коперникански пресвет не само за медиумите, туку и за сите нас, но се што е помалку од тоа, безвредно е да се спомене. Секако, многу ни недостигаат православни електронски медиуми, кои што ми се повеќе од потребни. Символи не е дел за наша палба, ниту за пат во гордост, туку за слава на Бога. Символи е клерицка серија од 4 епизоди, сонце, писменост, христијански символи и лавот, односно радохристијанските и зодијарските символи. Представува видео компаративни изнажувачки проект со 5-годишен стаж. Димензијата е амбициозна и вклучува сите ризици на такви проекти. Да се опфатат темите во својот континуитет, прва почетоците до денес во една целина, за да се прикаже цивилизацијскиот континуитет на символите на овие простори, имаше приоритет во пристапот и реализацијата на спомнатите теми. Секако овако времето не дозволува длабоки елаборации, а тоа не беше рецепцијал овој пат. Благодарността е неизбежна во учениците и соработниците на оваа серија. До неговото блаженство господин господин Стефан, академик Петар Ильевски, академик Стефан Грозданов, академски Шукарова, отец Јован Таковски, доктор Djoko Djordjevski, отец Мария Дмитриевски, отец Методи Златанов, дамитот академскиот цвет, доктор Елизабета Димитрова, доктор Ана Шукарова, доктор Лидија Славеска, магистр Катерина Христова, доктор Благица Петковска, архитект Климе Коропар, архитект Васил Илјов, професор Илија Чашуле, за жал веќе погониот магистр Пандел Костурски, Никола Шелдаров. Во епизодата на Сонце ни помогна господинот Спасе Шуплиновски, исто така и господинот Вангел Деребанов, а за продукцијата беа задолжени тоа еденот директорот на фотографијата на символи господинот Драги Танески и секако благодарност на господинот Коле Јовановски, со чија огромна поддршка овој проект се реализира. Голема почит и благодарност да присутите вечерва за академик Блаже Листевски и за неговата реч која ми достопли срцето и за сите присутни црковни, духовни и академски достојници. За мене овој проект има само една мисија, да ја шири славата и истината за Бога. Ако пак успееме преку него да се измолиме за трошка, проштевање и спасение на гревовните ни наши души, на душите на непријателите, на атеистите, на многобожците, на покојните, на македонскиот народ, на човечкиот род, тогаш овој многу мал проект ќе има величествена димензија. Го вола Бога, така и да биде.
да не се загуби ниту една душа во светот во Македонија меѓу нас. Еден ден да се најдеме сите заедно во вечното Боже царство. А до тогаш да се сакаме на земјата. Секој ден да се облекуваме во љубов по Божја мерка, не по земја. Да ни даде Бог сила за тоа. Само љубовта е сигурен победник. Зашто најлесно и неприродно човек му служи на оној кој што ќе го засака. Зашто љубовта е таа која го брзува небото и земјата. Сакаме ли повеќе, Бог е со нас. Сакаме ли подлабоко, Бог е во нас. Сакаме ли повисоко, Бог е над нас. Како што нема љубов без воздишка, нема ни сонце без светлина, нема ни радост без насладка, нема ни прошка без Бога. Заради собствениот спас, заради длабочината на височината, заради близината на далечината, заради силината на милината, како што на песната и треба звук, на луѓето им треба Христос. Сепак, од љубов се живе. Да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на англиски, што љубов нема, ќе бидам бакар што звони или кимбал што звечи. Да имам пророчки дар и да ги знам сите тајни, да ги имам сето знаење, а и така силна вера што и планини да преместувам. Ако љубов немам, ништо не сметам. И да го раздадам целиот свој имот, да го предадам телото да ми изгори, што љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта е великодушна, полна со доброта. Љубовта не завидува. Љубовта не се превознесува, не е гордеја, не е непристојна, не бара своје, не се срди, не памти зло, не се радува на неправда, туку се радува на вистина. Се помина, во се верува, на се се надува, се поднесува. Љубовта никогаш не пропаѓа, а пророкувањата ќе минат. Јазиците ќе заблукнат. Знаењето ќе исчезне. Зашто самоделно спознавање и самоделно пророкување, а кога ќе дојде совршењето, тогаш ќе исчезне делумно. Кога бевме дете, зборувам како дете, како дете мисле, како дете размислувам. А кога станам маж, го оставим детското. Сега гледаме како ни загледало нејасно, а тогаш лице в лице. Сега спознавам неговно, а тогаш ќе спознавам совршено. Како што Исус познае. А сега остануваат овие три работи. Верата, надежта и љубовта. Најголема меѓу нивте љубовта. Христијанските символи ја откриваат тајната на вистината и тајната на иднината. Во слава на Отецот, Синот и Светиот Дух.
таа, ќерката на Девкалион, од Зевс молнољубец, роди синови два, Магнит и Македон, конјаник вој. Митот за потеклото на македонците од боговите го испеал поетот Хесиот во 7-миот век пред нашата ера. Тоа е легендата за Македонија и македонците уште од времето на легендите. На земјата на крстот. Христијанството меѓу Словените и во Европа се шири токму од Македонија. За прв пат на македонска почва, во 49-та година од нашата ера, стигнува светиот збор на Исус Христос од Евангелието со доаѓањето на апостол Павле во Македонија. За ова, апостолот Лука во делата запишал. Преку ноќта Павле имаше видение. Пред него стоеше еден човек, македонец, кој го молеше. Премини во Македонија и помогни ни. Најстарата христијанска земја на стариот континент Македонија го посејува семето на христијанизацијата во цела Европа. Македонската црква постои во континуитет од времето на апостол Павле преку епископиите Стоби, Скупи, Хераклеја, Лихнит, архиепископијата Јустинијана Прима и Охридската архиепископија се до денешната Македонска православна црква. Македонија е меѓу ретките земји која го имала Божиот благослов, понезе да чекорат апостолски нозе, зашто апостолот Павле е сејачот на Евангелието на македонските простори и е организатор на црквата во Филипи, во Солун. Апостолот Павле ќе ја покрсти првата македонка Лидија. Тоа се сведоштва кои говорат дека христијанството и црквата на нашиве простори е од првите почетоци од црквата Христова не само нови балкански, туку би рекол и европски простор. Во првите времења, скоро секој град бил црква за себе, бил поместна црква, и дека христијанството не само што било посејано и фатило добри и длабоки корени, ни сведочат остатоците од базиликите и во Стоби, и во Хераклеја, и во Баргала, и во Охрид, и во Скупи.
Во Македонија, од рано христијанскиот период се забележани остатоци од над 230 базилики. Градот Скупи, лоциран во близината на Скопје, е една од најстарите рано христијански заедници во Македонија. По усвојувањето на Миланскиот едикт во 313 година, Скупи станува седиште на архиепископија. Познати ранохристијански епископи на Скупи од почетокот на 4. век до 6. век од нашата ера биле Дакос, Парегориус, Карос, Урсилий, Јован и други. Најстарата и најголема христијанска црква во Македонија била изградена во првата половина на 4. век во Стоби. По разградувањето на оваа црква се гради нова монументална епископска базилика, која во тоа време доминира врз театарот и целиот град. Во неа доминираат ранохристијанските цркви со крстилници, како и ранохристијанските гробници. Античките извори ги наведуваат како најпознати христијанските свештеници во Стоби од тоа време. Епископите Буди, Евстатиј, Никола, Филип, Фока, Јован и други. Хераклеја крај Битола е еден од најголемите епископски ранохристијански центри. Најлуксузната и најкомплексна представа на македонската територија е мозаикот изведен на подот на големата базилика во Хераклеја, кој датира од преодот на 5. кон 6. век. Тој представува символична илустрација на христијанскиот космос, визуелизиран преку најкарактеристичните ранохристијански ликовни символи: виновата лоза, гулабот, еленот и други. Познати христијански свештеници во Хераклеја од тоа време се епископите Евгарий, Квинтил, Бенигно и други. Со навлегувањето на христијанството во градот на светината Лихнит, денешен Охрид, во 3. век, античките храмови се разурнуваат и се заменуваат со многобројни ранохристијански цркви. Познато е дека катедралната црква Света Софија е изградена врз темели на ранохристијанска базилика. Света Софија подоцна е долго време и соборна црква на Охридската архиепископија. Архитектонските и градежни остатоци на овие цркви ја потврдуваат активната христијанска организација и преку многуте лихницки свештеници епископи кои богослужат од почетокот на 4. век, Зосим и Дионисиј, Анатолиј, Лаврентиј и други. Врз апостолска основа и ранохристијанските црковни епископи во Македонија се формира и познатата автокефална македонска црква Јустинијана Прима. Јустинијана Прима го продолжува континуитетот на ранохристијанската архиепископија Скупи. Славниот император Јустинијан, кој е голем поборник на христијанството, го основа градот Јустинијана Прима во 6. век. Научникот Артур Еванс го препознава градот Јустинијана Прима во денешно Скопје, а според записите на Прокопиј, градот бил многу убав, голем и раскошен. Thank you.
Според најновите сознанија, се предпоставува дека Јустинијан е роден во селото Таор, кој е во непосредна близина на Скопје и скопската тврдина Кале. На локалитетот Таор пронајдени се археолошки наоди кои што се поклопуваат со наоди со описот, со дескрипцијата кај Прокопи. Таму се наоѓа оној тетрапиргион кој што го опишува историчарот. Тоа е четири аглесто утврдување. Таму се најдени огромен број на монети. Во негова близина се наоѓа скопската тврдина Кале. Јустинијан со една своја новела, еден свој законски акт во 535 година го ја промовира и архиепископијата Јустинијана прима. Всушност на градот му дава посебно значење не само политичко, политичко црковно, воено, административно и стратешко. Тоа е град моќен, достоен да биде метропола на една голема област. Архиепископијата Јустинијана прима има голема јурисдикција, има своја автономија и се наоѓа под патронатот на Јустинијан. Независно од делува, независно од римскиот папа и цареградскиот патриарх. Всушност оваа област како да била мост помеѓу западното и источното римско царство. Всушност, достоинството на оваа црковна организација се пренесува на Охридската архиепископија. Охридската архиепископија од 9-тиот век, па се до незиното укинување до 1767 година, е носител на црквата Јустинијана Прима. Архиепископите, охридските архиепископи, се титулираат со називот архиепископи на Јустинијана Прима. Потврда за ова се епиграфските надписи на бројни цркви во Охрид. Сето ова говори дека традицијата, црковната традиција останува во Македонија и постои еден континуитет на оваа црковна организација од незиното основање па се до денес. Традицијата на Јустинијана Прима од 6-тиот век ја продолжува Охридската архиепископија во 10-тиот век. Во тоа време на пошироките простори немало друга црква. Жариште на културата на македонскиот и сите словенски народи станува 3000 години стариот град Охрид. Црквите и манастирите во Македонија представувале духовни светилници. Браќата Свети Кирил и Свети Методи од Солун
се основоположници на македонската средновековна писменост и култура. Во 9-тиот век ја создаваат првата словенска азбука глаголицата. За прв пат ја преведуваат Библијата и другите богослужбени книги на јазикот на македонските словени од Солунско наречие. При тоа се прекршува традицијата на триезичноста на Библијата, која до тогаш била пишувана само на хебрејски, латински и грчки јазик, и се отвора патот за нејзино пишување на сите други јазици. Со тоа, македонскиот говор и Евангелието стануваат основа не само на писмото, туку и на црковната служба низ векови во сите словенски цркви. Свети Кирил и Свети Методиј, создавајќи ја глаголицата, ги поставуваат основите на сесловенската писменост, со што овој старомакедонски јазик станува сесловенски јазик на сите словени, исто како што латинскиот е основа за сите романски јазици. Нивната глаголица е познато нагледно црковно-христијанско писмо, кое во себе ги содржи христијанските символи. Првото словенско писмо, глаголицата, создадено од Константин, филозоф, е христијанско символично и иконично писмо со цел визуелно да го проповеда христијанството. Создадено е непосредно по победата над иконоборството, кое забранувало секакви икони и представи визуелни во црквите. А Свети Кирил тука целата структура на писмото ја поставува на најважните христијански символи: крстот, триаголникот и кругот. Крстот како символ на Христа, на кој што бил расплет, триаголникот символ на Света Тројца и кругот како символ на вечност, на совршенство, кон кое се викани христијаните од самиот Христа. Кон овие три основни знака, Свети Кирил додава еден четврти за буквата Ч, словенски, типичен словенски глас, со представа на чаша, путир, кој што е символ на спасение. Преку чашата на со која се причествуваат верните, се присоединуваат и христијаните кон Христа. Целта на Свети Кирил била преку овој знак да го представи мноштвото, затоа што ако крстот има вредност еден, че има вредност илјада, мноштвото на словенството да го присоедини кон Христа. Овие четири знака, ако се поврзат, пак даваат знак на крстот, кој што е основа на целото христијанство. Свети Климент и Свети Наум се директни продолжувачи на делото на Свети Кирил и Свети Методиј. Во 893 година Свети Климент е ракоположен за прв словенски епископ во областа Велика Охридско. Го воведува словенскиот јазик во официјална богослужба во Македонија и Јужна Албанија. Подига многу цркви и манастири и држи проповеди на народен јазик. Преведувал денонокно посланија, псалми и црковни книги и ја создавал македонско-словенската литургија. Во љубениот му Охрид
ја изградил црквата посветена на исцелителот Свети Пантелемон, која е обновена во 2002 година, каде што Свети Климент и денес почива. Свети Климент е втемелувач на Охридската архиепископија, односно на првата автокефална црква со словенски карактер на Балканот. Во неговата Охридска школа, која е прв универзитет во Европа, основан во 889 година, два века пред универзитетот во Болонја, се едуцираат околу 3500 ученици. Од Охридскиот универзитет подоцна се развива прочуената Охридска архиепископија. Преку неа, Охрид станува прочуен како православен Ерусалим и Света земја. Охридската архиепископија во 10-тиот век, во времето на цар Самуил, прераснува во патриаршија, а митрополитот Филип станал прв патриарх на Охридската патриаршија. Најпознати охридски митрополити, кои се од Преспа, бидејќи седиштето на Самуиловата држава, било во овој град, се митрополитите Теофилакт, Герман, Николај и други. Во тоа време, Охридската патриаршија имала 23 епархии. По пропаѓањето на Самуиловото царство, патриаршијата на Охрид била вратена на степен на архиепископија, со 15 епархии, и продолжува да делува како автокефална црква во соседството на тогашната автокефална Цариградска и автокефална Трновшка, односно Српска патриаршија. Охридската архиепископија, чие седиште е постојано во Охрид, зависно од времето и од политичките и од другите состојби, ќе се протега некогаш на север до Дунав, на исток до Црното море, на запад до Далмација, Јадранот, а во некое време дури и просторот на Сицилија бил под управа на Охридската архиепископија. И таа црква ќе обстојува и со доаѓањето на турците османли, кои ќе го освојат и овој простор на Балканот. Секако со потешкоти, меѓутоа обстојува се до 1767 година, кога со Ираде, со одлука на Високата порта, ќе биде укината, онака како што предходно една година, во 1766 година, ќе се случи и со Српската Печката патриаршија, како што и малку повеќе во 1393 година, ќе се случи и со Трновската патриаршија. Со укинувањето на Охридската архиепископија не престанува да живее црквата во Македонија. Уште во 1758 година во Охрид
е формирана црковна општина и по незиниот пример ќе продолжат да се формираат црковни општини кои во некоја смисла ќе бидат и замена за раководењето, за улогата што ја имала раководна Охридската архиепископија. По примерот на Охрид ќе се формира црковна општина во Прилеп, во Велес, во Воден, во Скопје, во Битола, во Крива Паланка, во Горна Джумаја и скоро во сите поголеми македонски населби ќе се формираат црковни општини кои ќе ја продолжат улогата на Охридската архиепископија и ќе бидат водачи во одбрана на црковниот идентитет на македонскиот народ. Охридската архиепископија со помала или поголема територија, со своји или туѓи владетели, останува македонска автокефална црква со македонска духовност, со своји бројни верници и свој територијален делокруг на делување. 19. век, векот на македонската преродба, е и век на борба за официјално обновување на Охридската архиепископија како црква на македонскиот народ. На првата ослободена територија во 1943 година во Дебарца, на одржаното свештеничко собрание, покрај другите одлуки донесена е одлука да не се признава ни една друга јурисдикција на црквите од соседството, туку да се побара возобновување на Охридската архиепископија. Така ќе постапат и учесниците на Црковно-народниот собор во Скопје во 1945 година. Така ќе постапат и соборјаните на историскиот Црковно-народен собор во 1958 година, кога ќе биде возобновена Охридската архиепископија и на тој собор ќе биде избран за возобновител, за поглавар на возобновената Охридска архиепископија во лицето на Македонската православна црква, блажено упокоениот архиепископ Доситеј, кој пред тоа бил викарен епископ на патриархот Герман, но поради неговото македонско потекло, дошол да ја возобнови Свети Климентовата столица. На соборот, одржан на 18. јули 1967 година, ќе биде прогласена самостојноста, автокефалноста на Македонската православна црква. Во меѓувреме, во овој неколку деценијски обстој на Македонската православна црква, на нејзино чело по блаженото упокојување на првиот поглавар Доситеј, на тронот на Охридските архиепископи ќе седнат ангелари како втор во возобновената Охридска архиепископија, потоа Гаврил, Михаил и еве со по Божја волја и по изборот на членовите на Црковно-народниот изборен собор да бидам избрани во столичен за петти архиепископ во возобновената Охридска архиепископија во лицето на Македонската православна црква.
Македонската православна црква, како символ на православното христијанство, организирана како архиепископија, според уставот, се управува според Светото писмо и Светото предание, според учењето на Светата православна црква. Светото писмо на црковнословенскиот јазик е основа на богослужбата уште од времето на светите Кирил и Методи и свети Климент и свети Наум, не само во Охридската архиепископија, туку и кај сите православни христијански цркви од тоа време. Петото писмо, по неколкуте преводи во 19. век, се преведува на литературен македонски јазик по осамостојувањето на Република Македонија. Ова е првото четворо евангелие на стандарден македонски наддијалектен јазик, објавено во 1952 година. Преводот на Библијата на македонски е колективна работа. Во него зеле учество повеќе автори, меѓу нив и јас сум учествувал во периодот од 1948 до 52 година. Црковнословенскиот јазик, чија база е преводот што го направија браќата Свети Кирил и Методи, тоа е база и е многу точен, многу адекватен со грчкиот текст. А се помагавме потоа со руски, српски, бугарски, германски, оно што знаевме тогаш. Евангелието што го превел Свети Кирил, тоа започнува со Евангелието од Јован. Во почетокот беше Словото, искони бе Слово. Така почнувало Евангелието на староцрковнословенскиот времето на Свети Кирил. Спаси го Господи твојот народ и благослови го твоето наследство. Пурпурно-црвената боја и златните символи се обележија на Македонската православна црква. Традиционално, знамето на Македонската црква ги има истите обележија, а нив можат да ги имаат, според црковните канони, само најстарите цркви. Благословен нашиот Бог, сега и секогаш и во сите векови. Символите на црквата говорат дека историјата на македонската духовност е и историја на христијанството. А историјата на христијанството е историјата на крстот. Најстариот крст од Македонија е пронајден во гробницата на Филип II на Сребрена на Раквица, 336 година пред раѓањето на Христа. Во Петата книга Мојсеева,
Јасно се означува крстот како знак на понижување и казна. Врз основа на бројните спомнувања на крстот во старозаветните и новозаветните текстови, крстот добива различни карактеристики со што се обликува неговата символика. Едно од првите праслики светите отци ја наоѓаат во моментот кога Мојсеј со избраниот народ излегува од Египет и се наоѓа на почетокот на нивното 40-годишно патешествие. Значи, уште пред добивањето на 10-те Божи заповеди на Синајското законодавство, биват нападнати од една група на народи кои се амаличани. Така, Мојсеј, по Божја промисла, се искачува на една вишинка и за време на битката ги подигнува своите раце. И тоа е една форма на крст која Мојсеј ја има за време, значи, на оваа битка и преку која е остварена и победата над амаличаните. Еден друг важен детал, исто така од таа историја на израелското патешествие во пустината, е кога заради неверувањето на израелците Бог ќе им испрати како казна отровни змии. Но истовремено ќе му заповеда на Мојсеја да направи една бакарна змија и да ја издигне високот над останатите израелци, секој во моментот кога ќе биде казнет, и ако погледне со вера во змијата, дека ќе биде спасен. И навистина така и се случило. Каснатите од змиите островници во моментот кога погледнувале во бакарната змија, биле избавувани од смртта. Значи, додека во првиот настан имаме повикување на формата на крстот, значи крстовидното полагање на рацете кај Мојсеја, сега во вториот повеќе се укажува на спасителната сила која има крстот. Во Стариот Завет таа избавила од телесна смрт, во Новиот Завет таа не избавува нас од духовната смрт. Крстот како символ на христијанството датира од првиот век. Бројни се најстарите представи на символот на крстот во ранохристијанската уметност. Меѓу раните облици на крстот се појавува и обликот на свастика, како символ на вечниот живот. Познати ранохристијански крстови се грчкиот крст, латинскиот крст и други. Ваков крст се забележува на македонска територија на една теракотна икона од Виничкото кале. Со признавањето на христијанството за официјална религија, често се среќава и така наречениот Константинов крст, присутен на бројните фрески и икони кај царица Елена и цар Константин. Христијанските символи на територијата на Република Македонија исто така се среќаваат и на нумизматичките представи, односно на представите на монетите кои биле во оптек на територијата на Македонија, почнувајќи од доцно-римскиот период, односно веднаш после востанувањето на христијанството како официјална религија во Римското царство, тие наоѓаат свое место и во таа нумизматичка иконографија. Еден од најзначајните символи кој е присутен на аверсните и на реверсните представи е, се разбира, крстот. Крстот како символ добива многу подоминантно место на монетата за време на императорот Теодосиј II, кој владеел со царството од 408 до 450 година од нашата ера. И овој крст најчесто го среќаваме како замена на царскиот жезол на аверсната представа, или пак како дел од глобус круцигер, уште еден многу значен символ на царската политичка идеологија од овој период. Овој символ на монетите, почнувајќи од Јустинијан I па натаму, представува еден од најважните репрезенти на идејата дека царот представува семокен владетел на целата христијанска екумена. Thank you.
По времето на Константин Велики, крстот преминува во широка употреба, но се уште на крстовите го нема Христовото распетие. Првото запазено Христово распетие на крстот е кон средината на 6-тиот век, во едно дело на Атанасие Синаити. Символиката на крстот по овој период прераснува во глорија на Христа и спасението, што тој им го нуди на верниците за нивното спасение. На врвот на иконостасите, на монашките схими, па и на надгробните плочи, многу често се среќава оваа стилизација на крстот, која што го представува Христовиот крст во централниот дел и стилизација на левата и на десната страна на копието со кој што беа прободени живототворните ребра на нашиот Господ и Спасител и сунгерот со оцет кој што му беше принесен во часовите на најголемото страдание. Тие се ставени на еден базис, на едно подножие, кој што го представува Христовиот гроб. Меѓутоа и гробот на Адама, на првиот човек, кој што оде во облик на цвет, а некогаш и во облик на човечки череп, е изобразен заради тоа што според преданието, крстот на кого што бил распнат Христос, бил точно на местото каде што бил и гробот на Адам, првиот човек. И оттаму, од таа смрт, која што на човекот му ја донел Адам, неговиот прародител, воскреснува новиот човек, Христос, преку чие воскресение и сите ние се спасуваме. Со триумфот на Христос над смртта, преку воскресението, крстот станува знак кој го символизира животот и спасот на верниците преку верата во Христа и нивниот вечен живот со Христа. Според библиското толкување, воскреснувањето на Христос е првиот ден на сонцето и сонцето го представува Христос и новиот живот. Во христијанството, ликовниот символ на крстот го сублимира во себе значењето на Христовото распетие и неговата улога во избавувањето на човештвото. Крстот има триумфално значење, бидејќи преку своето воскресение, Христос ја победил смртта на крстот, станал господар на вечниот живот, истовремено ги избавил луѓето од стравот за смртта и им подарил
очекувана бесмртност го рајот. Крстот поради тоа е символ на покрстувањето и на универзалниот христијански спас. Бројни се црковните песни во кои се опејува крстот. Крстот е чувар на Вселената. Крстот е оружје на верните. Крстот е пораст на демоните. Украс и моќ на царевите. Христијаните го носат својот крст на себе затоа што крстот представува силно оружје против лукавиот. При крстењето трите прста, палецот, показалецот и средниот ги спојуваме заедно во име на Света Тројца, бидејќи ние се крстиме во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Другите два прста од рагата, малиот и до него, ги спојуваме и ги соединуваме, бидејќи тие ги означуваат двете природи на Господ Исус Христос, неговата Божја и човечка природа. Имено, Спасителот на светот е и Бог и човек, вистински Бог и вистински човек, односно Богочовек. Крстната смрт на Господа Христа, неговата жртва на крстот, постојано и за секогаш е поврзана со светата тајна причесна. Затоа Господ вели: „Јас сум лебот кој слегува од небото. Кој јаде од мене нема да види смрт никогаш.“ Кој го јаде телото мое и ја пие мојата крв, останува во мене и јас во него, и ќе го воскреснам во последниот ден.“ Господ Исус Христос на крстот ги расшири своите раце и со тоа, всушност, он ја опфати целата Вселена во своето спасоносно дело. Горниот дел од крстот, што го гледате овде, означува небото, долниот дел од крстот означува долниот свет, земјата, а расширените раце, всушност, целата Вселена. И ниту еден човек не е исклучен од делото на спасението. Светите православни храмови се место каде што македонскиот човек ги задоволува сите свои духовни потреби. Тој своето битие го вткал во светите храмови, каде што преку крстообразното изразување на својата вера се изразил себе си. На фреската на благовести, која што ја среќаваме во црквата Свети Димитрија во Марковиот манастир, е покажена Богородица која што се среќа во Свети Архангел Гаврил, кој и го благовести раѓањето на спасението на светот, на нашиот Спасител. И тоа е почетокот и радосната вест за нашето спасение. Тоа е изразено токму на оној бунар кој што е во форма на крст. Крстот е присутен на секаде. Тој, во него се облекуваат и архиереите, тогаш кога ја служат Божествената литургија. Крстот го има на себе и нашиот Господ и Спасител на архиерејската литургија во Светиот Олтар, како што е прикажан и тука, во овој храм, во централниот дел, а околу него се архиереите, исто така облечени во полиставриони или повеќе крстија, повеќе крстни одежди, кои што ја представуваат таа полнота на крстот како спасение и живот. Крстот е името на нашиот Господ и Спасител. Крстот е името на секој христијанин.
токму затоа во крстот се облекува и целата вселена. Благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа, ниње и присно и во век и веко. Фреското живописот е отворена Библија за непесмените, неуките и оние кои не дошле во допри со Библијата. Најпознатите фреско живописи во Македонија се во манастирот Свети Пантелемон во Нерези, каде што се наоѓаме, кој датира од 12-тиот век. Најпознатите фреско живописи кои се насликани во манастирот се од непознатиот зограф од Нерези, кои некои учени луѓе го споредуваат со родоначалникот на Ренесансата Дјото. Оплакувањето Христово е насликана од непознатиот нерешки зограф и е новина на средновековното дзидно сликарство, насликана 141 година пред појавата на Дјото. Се смета дека нерешкиот зограф дури и го надминал не само Дјото, туку и порано познатите и подоцна откриените сликарски изрази преку својата дос, која ги потенцирал во натрешните чувства на ликовите по композициите «Оплакувањето Христово» и «Симнувањето од крстот». Символите на христијанството доминираат и на светите слики и иконите. Старозаветната и новозаветната христијанска тематика на иконите ги посочува како символ на литургиското живеење. Thank you.
иконите се традиција на македонскиот православен народ. Тие представуваат опутување на Словото Божјо и се повик на очите за поинакво видување на светот. Иконата за православниот христијанин е негов облик на духовно живење. Библискиот символ на Света Троица, кој се состои од триаголник, во средина со око или со ликот на Господ Бог, редовно е присутен во македонските цркви. Триаголникот го символизира единиот Бог со три лица, Отецот, Синот и Светиот Дух. Окото означува дека Светиот Дух, односно Господ Бог, е постојано буден и оти ништо не може да се скрие од него. Сцените од Библијата се постојаниот христијански мотив и символ на праведното христијанско живење и вистината. Наказната за неправедниците. На наградата за правдолюбивите. Александар Македонски ке рече: не е долготрајно владењето што сме го стекнале со меч. Со добрина тоа станува вечно. Христијанските символи ја откриваат тајната на вистината и тајната на иднината. Во слава на Отецот, Синот и Светиот Дух.